Филолошкиот факултет при Универзитетот Гоце Делчев Штип се придружува кон програмата за прославување на неделата на италијанскиот јазик и по тој повод ние го повикавме професорот Данило Кремонте од Италија, кој што со чест ја прифати нашата покана да биде дел од оваа програма на нашиот универзитет и да им се представи со свое излагање на нашите студенти, италијанисти, кои што се љубители на италијанскиот јазик. Секако оваа програма е и придружна програма на програмата која што организира амбасадата, италијанската амбасада во Република Македонија и имаме секако поддршка и од овој амбасадор, господинот Карло Ромео. Sì, io cercherò di raccontare un po' del teatro che faccio. Se vediamo da sborvam za teatro na koj rabotam i za interkulturna teatarska rabotilnica narečena Human Beings, ke se vidam da go objasnam značenje to na naslovot na ova rabotilnica и која што овие денови слави 25 години од своето постоење. Исто така, ќе се обидам и да одговарам на темата на ова, на денешната конференција, која што е театарот како прибежиште. Значи, катедрата за италијански јазик и книжевност при Универзитет Гоце Делчев и ова година, како и предходните години, се приклучува во обележувањето на неделата на италијанскиот јазик во светот со предавање на тема театарот како прибежиште, со тоа што сакавме и да одговориме на темата која што е централна тема на овогодинешната недела на италијанскиот јазик во светот, а тоа е Италија, италијанскиот јазик на сцена. Го поканивме гостинот Данило Кремонте од Перуџа, кој е режисер и основач на театарската работилница, интеркултурна театарска работилница Human Beings, затоа што сакавме да дадеме еден придонес кон еден нов, кон една слика на Италија, да покажеме една слика на Италија во денешно време, каде што една Италија каде што живеат и заедно функционираат луѓе од повеќе земји во светот. Господинот Кремонте ќе ни покаже како успева на креативен начин да ги сплоти сите тие луѓе и да го објасни преку неговата театарска работилница и преку представите што ги прават заедно, токму значењето на тоа што значи да се биде човек, human being, значи човечко суштество, без разлика на расата, полот и така натаму.